На акцијата за собирање финансиски средства неопходно потребни за операцијата на малата Валерија Зафировска се приклучија и спортските колективи од нашиот град. Засега добивме известување од фудбалскиот клуб Брегалница, фудбалскиот клуб Кежовица и фудбалскиот клуб Кит Го Пекчево за реализирање на оваа хуманитарна акција. Во дописот од фудбалскиот клуб Брегалница се вели: Во сабота, 18 ноември, со почеток во 13 часот, на првенствениот натпревар со фудбалскиот клуб Каменица САСА, влезот на градскиот стадион ќе биде бесплатен, но на влезните капии ќе бидат поставени кутии за солидарен фонд. Секој колку може и има желба да помогне на малата Валерија. Раководството на фудбалскиот клуб Кежовица во недела, 19 ноември, на стадионот во Ново Село, со почеток во 13 часот, ќе го одигра натпреварот со Слог 1934 од Виница и на соодветни места ќе бидат поставени кутии за солидарен фонд. Кон оваа акција со допис се јави и раководството на фудбалскиот клуб Кит Го Пекчево, кој исто така се приклучува на оваа хуманитарна акција. Имено, екипата на Кит Го натпреварот со екипата на Овчеполе Свети Николе, наместо во Пекчево, ќе го одигра на градскиот стадион во Штип во недела, 19 ноември, со почеток во 13 часот. На влезните капии на градскиот стадион во Штип ќе бидат поставени кутии за солидарен фонд за малата Валерија Зафировска. За сега овие се првичните најави од спортските клубови, на кои сигурно ќе им се приклучат и останатите спортисти и спортски колективи од Штип. Се со цел брзо и навремено собирање на толку потребните средства за операција на малата Валерија Зафировска.